Во првиот квартал од 2019 година, остварено е бруто полисирана премија во вкупен износ од 2,48 милиарди денари, што представува пораст од 5,36% во однос на бруто полисираната премија во истиот период од минатата година. Во дело за неживотно осигурување, остварена е премија во износ од 2,09 милиарди денари, што представува зголемување од 2,58% споредбено со минатата година. Додека во број на склучени договори, порастот изнесува 12,5%. Ова укажува дека вкупната понуда е зголемена по прифатливи цени за осигурениците, бидејќи број на договорите е зголемена на 12%, додека премијата е зголемена за 2,58%.